Со почетокот на градежната сезона и општина Штип започна со асфалтирање на штипските улици. Денеска се наоѓаме во населбата Сење, каде што вчера и денес се асфалтираат три улици. Тоа се улиците Митко Недев, Анте Банина и Ванчо Китанов. Денеска се асфалтираат 4500 квадрати со вкупна вредност од 2 милиона денари, а изведувач на работите е Колетранс инженеринг од Штип. Од населба Сењак механизацијата за асфалтирање се сели во населбата Суитлак, а потоа и во населбата Железничка, каде има четири улици за асфалтирање. Покрај овие улици, викендов се очекува да асфалтираме Борис Кидрич, која што е најфреквентна улица, затоа ќе се асфалтира викендот, бидејќи ќе биде затворена за возила. Дел од граѓаните задоволни што после толку време ќе имаат асфалтирани улици, а дел бараат асфалтирање и на слепи улици, но и реконструкција на тротоарите. Вредно беше сето. Оздола патичка да направат. Канализацијата да тече по долу. Е тоа. Друго ништо нема да кажам. Нема улица за асфалтирање, има тротоари за правење. Ниеден тротоар не е направен. Ако може да се направи некој тротоар, да може жените со колички, децата да си ги возат по тротоарите, а не по улицата.